Господине Заев, јас имам право да ви поставувам прашања во име на граѓаните. Вие имате право да давате одговори. Но точно е дека е сериозна заштита, заради тоа што вие, тоа што го кажавте дека немало никаква документација и проекти за патот Блаце, Скопје, е неточно. Апсолутно неточно. Апсолутно неточно. Јас сакам само во конкретни дејствија да покажам на граѓаните дека едно општество за сите важи само за на говорница. Во конкретно дејствие не е така. Не е така, господин Заев. Понатакај, ова што го спомнавте за тутунот, ако е точно тоа што го кажавте, јас ја поддржувам акцијата на Министерството за внатрешни работи, но се чудам зошто таа акција почна од шталите во Љуботен, а не од овие што ги возат шлеперите низ државата од еден царински терминал до друг царински терминал. Значи, ако е така, кој што вие кажувате. Но еве да оставиме простор, министерот за внатрешни ќе дојде утре на пратенички прашања, ќе го прашам и за економските параметри. Господине Заев, Ви благодарам. Дадовте 40 секунди плюс. Значи, економските параметри. Реинвестирани инвестиции имате странски во Македонија, немате нови инвестиции. Реинвестирани се заради тоа што компаниите што беа отворени ја оставаат тука создадената за работа. Извозот ви расте само Ви благодарам. Вработувањата во Велес ви работат само, ви се креваат само во маркерот од 400 на 700. Немојте со параметри, бе, да Хари Локвенец, реплика. Статистики, параметрите се многу јасни од кај влечат корен.